Празничен и студен пазарен ден на пазарот во Штип. Цените и овој петок идентични како и претходниот, а најмногу барани мандарината и бананата. Граѓаните дополнително купуваа компир и марула, а зелката, како што велат, веќе им е луксуз. Тоа е најосновното. Компир, јабучки, црвен пипер и тоа не на нас. А зелката е скапа за нас уште. Не сум пробала, ја сега влевам у пазарот. Исти се како прошлиот пазар. Што ќе се купува овај петок? Се, помаранчи, патлиџани, крставица, шо има тоа. Компир и зелка обавезно. Добри се таму горе, најдобри се тие. И качили, и марула, и зелка, се. А квалитет има ли барем, што се скапи, скапи? Квалитетот е скриен унатре. Како ќе го изедеме, тоа ќе покаже. Па не се знае, мора да е одржливо, хемија се во нас. Компир нек не земаме цела вреќа, не. Банани, овошје? Од овошје нешто, пиперче да земам. Така и тоа. Продавачите децидни дека производство има доволно, а согласно денешните пристапни цени задоволителна и побарувачката. Сега, да кажеме прво дека денеска е празник, Свети Трифун и Валентајн заедно. Е сега, дека за многу години и на сите и посакувам многу среќа. Што имаме денеска? Има ли за раздвиженост? Па денеска некако осеќаме уште вали дека има раздвиженост. Цените се, има, да речеме, еве, патлиџан денеска имаме за 80 денара. Значи, паѓа некоја цена. Беше 120, сега 80. Имаме цени други исто така околу салатите, пониски се денеска. Крумичињата се пониски и сите други работи. Марулата по колку е? Марулата е 40 денара парче, ама голема марула. Бара ли се? Се сака. Лукче имаме се што треба. Бананите како се? Бананата е стандардна цена, 80 денара кило. Купуваат, купуваат, најмногу купуваат денеска мандарина, портокал, банана. Се уште се актуелни? Да. А тие ќе бидат некаде до пролет, кога ќе излезе после на големо црешата, тогаш ќе паднат тие цени. Има ли производство уште, добро ли се движи производство? Има и ќе има. Македонија секогаш била богата со такви работи, пак ќе биде. Овој петок започна да се продава и актуелниот млад кромит, кој граѓаните го купуваа за да го комбинираат со салата. Се бараше и кивата, која што се уште може да се сретне на тезгите кај продавачите.